Можеме ли да зборуваме за социјална правда во Штип? Прашањето е многу по-комплексно. За да зборуваме за социјална правда во Штип, прво мораме да зборуваме за владење на правото. Кога зборуваме за владењето на правото, мораме да го подразбираме дека правото мора да важи за сите, законите мора да важат подеднакво за сите граѓани, без разлика за кого станува збор. Од тука се веќе навлегуваме во уставноста и уставните начела. Кога станува збор за почитување на уставните начела, сите граѓани не се подеднакво еднакви во оваа држава. Во оваа држава некои граѓани се поеднакви од еднаквите и уживаат поголеми права од оние граѓани кои што се социјално загрозени или маргинализирани и исклучени. Вчера го прашавме господинот вашиот градоначалник Захариев за работничките права во Штип, посебно во делот на текстилната индустрија. Неговиот одговор беше дека работниците работат во хумани услови. Како би го прокоментирале ова? Јас би прокоментирал, не би сакал да... едноставно што може да се каже дека условите са дел хумани, меѓутоа другиот дел се нехумани услови. Кога зборуваме за нехумани услови, тука подразбира заштита при работа. А ако земеме во предвид дека една од докторките која изврши истражување во Штип при воредниот лекарски преглед, систематски преглед на работниците, беше заклучено дека 80% од работниците во текстилната индустрија се болни граѓани. Подразбира шекер, подразбира болести на дишните патишта, значи кои се астма, кои се пневмонија, а сето тоа доведува од материјалите кои што ги употребуваат при работа самите работници. А тоа значи дека тие материјали се заштитени со разни средства од разни штетници и додека се работи, значи овие прашини, сите тие работи ги вдишуваат самите работници. Прво, вентилацијскиот систем во самите фабрики не е како што треба. Грејењето, ладењето, условите во зима, работењето во зима, значи при ниски температури, каде што самите работници работат во капоти, во шалови, значи во капи, со ракавици на раците. Јас не верувам дека тоа са хумани услови. А од друга страна имаме толку нехумани услови што самите работници јадат на своите машини. За да збореме за хуманост, треба прво да видиме каде овие луѓе доручкуваат и каде својот обрук го јадат. Значи, фабриките, како фабрики, не се одржат мензи за самите работници. Исхраната не е воведена во овие фабрики, каде што се бара голема продуктивност, голем квалитет од тие работници, а овие работници се трудат од петни жили за да бидат на врвот, затоа што шијат за прва класа или лом производство за светски брендови. Таму не, светските брендови кои доаѓаат тука во Македонија не сакаат да има никакви грешки во нивните производи кои што треба да ги продаваат на пазарот и затоа се број еден во светот и затоа овие работници са највредни во својата работа, а со најлоши услови за работа. Представник на Сдружение на граѓани Гласно, кој што пред се во својата основа ги има заштитата на работничките права, можеш ли да ми кажеш малку повеќе за тоа како влијание всушност вие имате и дали можете нешто да придонесете за подобрување на работничките права во не само во Штип, меѓутоа и во Македонија? Значи, ние освен заштитата на работничките права се имаме уште еден дел и компоненти кои што се во самата организација, а тоа е заштитата на работничките права, едукацијата на работниците и културното враќање на работниците назад во обществениот живот, за да можат и тие да бидат вклучени во нашето општество при донесување на одлуки. Дали станува збор за локални настани, дали да се изгради нешто страната. Значи, нашата цел е да ги вратиме назад во обществениот живот и да ги вклучиме активно да придонесуваат во донесувањето на одлуките и како би сакале да изгледа примерно на крај од денот нивниот град, нивното работно место, како да си ги заштитат своите права, да посетат некој културен настан, затоа што мислам дека оваа група на луѓе е исклучена од културните активности на нашиот град. Мислам дека придонесовме доста за да го издигнеме овој глас на работниците на повисоко ниво. Ако можевте да забележите во предизборијете, сите некако, дури и самата владеачка партија беше кажувала дека ќе качае минималната плата и сето тоа, но безуспешно до ден денес. Ништо не се случи тоа. Дури имавме изјава на 1 мај од страна на синдикалниот лидер, кој што еве сега знаеме дека Врховниот суд или Уставниот, се не ме фаќате збор, и го поништи решението дека е председател на Синдикатите на Република Македонија. Излегува со Министерот за труд и социјала, каде што кажа дека постигнале договор за покачување на минималната плата без да прикажат документ, без да
да го објаснат, обрзложат процесот како тоа ќе се случува во услови кога немаме ни собрание, кога треба да се донесе закон, кога треба тој закон да се дебатира и да се види дали е и под кои услови е создаден. И мислам така да популистичките изјави веќе не вродуваат со плод, него е потребна енергична акција од новото парламентарно мнозинство, каде што ветувањата кои што се дадени за оваа група на граѓани да се исполнат и да можеме да го вратиме барем достоинството на работникот кој што е изгубено во овие 10 години.